И пазарите и торбите полни за Великден, но паречниците празни. Граѓаните ги направија последните подготовки пред големиот христијански празник и покрај високите цени, сепак велат дека за овој голем ден нема да штедат. Помалце јајца, едно друго мевце. Благо. Скапо е секога, нема скапо, иначе не. За некого е скапо, за некого не. Абе нешто пазаруваме да сега сме тргнати. Па скапо е спрема пензиите платите, а пензија имам 18.000. Што побрзо дали за лекој дали. Еве, тоа е. Што испазари? Све месо. Скапо ли? Доле. Зеленчукот е птен поскапо него пред некое време. За празник не се прашува дали е скапо или не. Празник е празник, тоа е Исусово воскресение. Па свинско мевце, ребранца, тоа е. Премногу. Премногу, не малку, него премногу. Цените би се многу качуваат секојдневно, буквално денар, 2, 5, 10. Не можеме да се бориме со инфлацијата, секогаш имаме пад на стандардот. Мислам дека треба да се преземат сериозни мерки за да се спречи. На зелените пазари забележавме повисоки цени од пред една недела. На некои производи дури и самите пазарџии признаваат дека се двојно покачени. За енормно скапата живеачка не треба да се зборува многу. Доволно е да се обиколат некои од локалните маркети и пазари, каде што цените драстично се зголемуваат. Капак на се е тоа што традиционално, пред секој голем верски празник како Великден, цените драстично се коригираат нагоре. И додека граѓаните се жалат, трговците ги тријат рацете. Табла јајца пред Великден достигнува цена и од 300 денари во зависност од големината. Килограм јагнешко стигна до 800 денари. Доматите на повеќето места имаат цена од 120 денари, а крставици не може да се најде под 100 денари, додека пиперката стигна и до 130 денари. Килограм компир е 40 денари. И телешкото и свинското станаа луксуз за голем дел од македонските семејства. Килограм свежо свинско е од 370 па нагоре, а килограм телешко од 500 па нагоре. Годинава инфлацијата е помала од лани, но сепак останува висока. Во март достигнала 4%. Минималната потрошувачка кошничка и натаму урива рекорди и во април ја надмина психолошката граница од 60.000 денари. Синдикатот пресметал дека за едно 4-члено семејство да го протурка месецот биле потребни 60.212 денари, и тоа доколку не плаќа кирија, односно има сопствен стан.